Ротари клуба од Кочани Виница излезе со предлог до градоначалникот Никол Чајлиев Кочани да добие нов споменик во централното градско подрачје. Ротаријанците предлагаат тоа да биде споменик на Вилино конче како символ на природата и живиот свет, инсект што живее покрај вода, во нашиот случај кај оризовите полиња, но и на Осогово, и со оглед на начинот на исхрана со комарци како биолошки пријател на кочанскиот крај. На средбата со градоначалникот, представниците на Ротари клубот детално образложија идејата. Споменикот да обединува повеќе области, да биде изработен од различни рециклирани материјали од инокс, стакло, компонирано со витраж, мозаик и слично, и да биде со димензии 5 на 5 метри. Уметнички творец на споменикот е Орхан Кемилов, кој деталите ги образложи преку изработениот модел. Споменикот ќе биде донација од Ротари клубот Кочани Виница, кој побара од Општина Кочани да биде подражан со решавањето на правниот и урбанистичкиот дел за неговото поставување. Градоначалникот Илиев и стручните служби изразија задоволство од иницијативата за соработка, отварајќи повеќе прашања што ги повлекува ваквата градба.